Лица што немале договори или воопшто не работеле, добивале надомест. Буџетот на токсикологија бил оштетен за повеќе од 10.000 евра, а организацијската директорка ја злоупотребила службената положба. Ова го соопшти обвинителството и извести дека е поднесено обвинение против поранешната организацијска директорка на клиниката, Бесија Илјази. Според обвинителството, Илјази постапувала спротивно на Законот за спречување корупција и судир на интереси, Изборниот законник и Законот за здравствена заштита. Обвинетата во својство на организацијски директор ги пречекорила своите службени овластувања со намера да овозможи противправна имотна корист за 17 лица. Во мај годинава склучила договори за дело со лицата, за нивно работно ангажирање во клиниката, пошто ретроактивно издавала платни налози со кои им исплакала месечен надомест за нивниот предходен наводен работен ангажман. На списокот додавала и лица со кои воопшто не бил склучен договор за дело. Бесија Илјази на суд ке одговара за кривичното дело злоупотреба на службената положба и овластување, казниво по член 353 став 1 од кривичниот законник. Ако биде прогласена за виновна, може да добие казна затвор од 6 месеци до 3 години. Полицијата поднесе кривична пријава против Илјази во средината на месец јули. Предходно, делот вработените на токсикологија алармираа дека на клиниката работат лица кои незаконски извршувале работни задачи. Според досегашните наводи, истиот ден кога Илјази е назначена за ВД организацијски директор, се распишани председателските и парламентарни избори и не смее да склучува договори за вработување. Таа сепак склучила 15 договори на дело. Бесија Илјази беше разрешена од функцијата кон крајот на јуни со доаѓањето на министерот за здравство Арбен Таравари.